Canal 77 Radio. Без адитиви, без глутен, без грижи, аргета, а како ти најмногу ја сакаш? Продолжуваме со следењето на кампањата во која Аргета не прашува бе што нашите мигови секојдневни би биле многу подобри. Аргета средна црта без.com е веб страницата каде што можете да ги оставате вашите коментари, а на наше огромно задоволство од ден на ден ги има се во поголем број, се нижат буквално секојдневно. А знаете дека и се во конкуренција за да освоите награда вредна и до 50.000 динари. Инаку на веб страницата на Аргета Елена напишала дека незиното секојдневје, односно незините секојдневни мигови, би биле подобри без станување од кревет. Е, може би не секој ден, но секако е убаво ако од време на време има ден ослободен од секакви обврски и можеме да го поминуваме онака како што ние сакаме, па макар и без да станеме од кревет. Таня напишала, би сакала секој појадок да биде со Аргета без трошки под масата. Целосно се согласувам со Тања и нели никој не е премногу радосен кога после појадокот треба да ползи под масата па да ги собира трошките. Зар не? Инаку, како вие размислувате под ова прашање? Како вашите секојдневни обврски би биле многу подобри? Пишувајте на Аргета средна црта без.com. Најкреативните одговори може да добијат награда вредна и до 50.000 динари. Остануваме и ние во друштво на Канал 77, нормално и во друштво на Аргета. Без вештачки адитиви, без глутен, без грижи, едноставно Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Од 9 до 10 со Аргета на Канал 77 им се придружуваме и ги подржуваме во нивната кампања, каде што се наложува прашањето за тоа без што вашите секојдневни мигови би биле подобри. Еве, од светот на славните, од светот на познатите, Никол Кидман е една од најпознатите кориснички на ботокс, но после многу години поминати во потрага по младолик и здрав изглед, таа му кажа не на ботоксот. Повеќе не го користам, изјавила таа. Сега може да ги кривам виги. Памела Андерсон прво си ги зголеми, па ги намали, па повторно ги зголеми своите гради и конечно во 1999 година ги отстрани силиконите. Многу долго време чекав да го направам ова и сега сум среќна со оваа одлука, изјавила таа. Еве од што се откажуваат познатите популярните личности за да се чувствуваат подобра, што е она што ве спречува вас да уживате во потрага по поубави секојдневни мигови. Дали ви пречат големи или мали нешта во животот, можете да коментирате на Аргета средна црта без.com. Најкреативните, најинтересните коментари може да ве одведат до награда во вредност од 50.000 динари. Ве очекуваме на Аргета средна црта com.mk и Македонија. Останете нормално и во друштво на Канал 77. Канал 77 Радио. Канал 77. Без адитиви, без глутен, без грижи, Аргета. А како ти најмногу ја сакаш? Баш така, од 9 до 10 со Аргета во друштво на Канал 77 се враќаме во нашето студио, кога на нашата телефонска линија ја имаме нашата слушателка Тамара, која што е мајка на две деца, сопруга пред се, со работни обврски секојдневно по 8 часа. Најпрво би сакала да ја посакам добри дојде на Тамара во итер на Канал 77 и нормално овде да ни помогне во поддршката на кампањата на Аргета каде се прашуваат нашите слушатели и сите кои се корисници на паштеците и производите на Аргета, за тоа како нивните секојдневни мигови би биле многу подобри. И сега, Тамара, би сакала да поразговараме за тоа како ти се грижиш за исхраната на твоето семејство, што пласираш на трапезата и без што твоите мигови би биле подобри. Здраво. Ви благодарам за поканата да учествувам во вашата програма. Да, точно е тоа дека и јас, како и сите мајки и сопруги, морам да најдам рамнотежа меѓу работните обврски и семејството. Работам секој ден од 8 до 16 часот и кога се враќам дома, внимавам секогаш да има нешто вкусно, но и здраво на трапезата за моето семејство. Така моето семејство секогаш да се храни здраво и затоа избегнувам храна која содржи вештачки адитиви. Не можеме да очекуваме да имаме здрави деца ако нивната храна не е здрава. Секогаш кога имам време, готвам нешто од свежи намирници и многу сум среќна што и сопругот и децата ги сакаат моите готвени јадења.
но времето денес може да биде луксус. Зато аргетата е мојот најверен пријател. Знам дека кога не имам време за готвење, моите деца можат безгрижно да уживаат во аргета паштетите, бидејќи не содржат вестички адитиви и глутен. Mm-hmm, кога сме кај Аргита, не знам дали знаеш и дали си во текстот одека има кампања во која Аргита не прашува бе што нашето секојдневје, нашите секојдневни мигови би биле многу подобри. Е, затоа сега ми интересира и без што твоето секојдневје би било подобро. Па, и јас како и сите, морам постојано да брзам да ги завршам сите работни обврски. И понекогаш толку многу работам што не ми останува време за ништо друго. Мислам дека моето секојдневие би било многу подобро без недостаток за време на семејството. Мхм, потполно те разбирам и сакам да те поканам овој коментар да го оставиш на argita.biz.com. Може би вашиот коментар толку му ќе биде награден со некој подар, не знам, во вредност од 50.000 динари. И нели може би една ваква награда ќе помогне да имате поубави секојдневни мигови вие и вашето семејство. Тамара, благодарам за јавувањето, остануваме ние да се дружиме понатаму. Ова е канал 77. We'll be right back.